Колку сте задоволни од висината на пензиите? Не сме задоволни, со 10.000 нема живот, душо, за леб и сол. Дали мислите дека е одржлив пензискиот систем? Дали има доволно пари? Би требало да има, ама нема за нас. Ние као пензионери ќе уживаме со ептен ниска пензија. Сами у куќа, распаѓана куќа, маж ми почина пред 2 години. Со 10.000 не се излага. Кажете ми, колку сте задоволни од висината на пензиите? Па не сме задоволни. Треба да им се даде сега по 3500 динари кои што бараме, треба да им се усвои. Како за нив можеше 78%, а за нас не може да дадат? Зошто така? Ние сме увек понижени, стварно. А кога треба за избори, а, праќаат одма, доваѓаат на врата. Те пенкалце, се, те ова, те она, ќе те залажуваат. Дали мислите дека е одржлив пензискиот систем, дали има доволно пари? Е, дали има тоа, не знам, ама, па не знам, а како за нив најдоа? Е, треба и за нас да најдат. И така, дали имаат или немаат, они знаат тоа, не знам јас. А би требало да најдат. Да, како за нив, така и за нас. Колку сте задоволни од висината на пензиите? Од висината на пензиите? Да ти кажам право, кој како се заработил, тако заслужил. Ја, добро сега, како е тако, али не сме задоволни. Се ден се поскупо и поскупо. Али како е, тако е, добро е. Дали мислите дека е одржлив пензискиот систем? Не, не, не е одржливо. Дали мислите дека има доволно пари? Не. Кажете ми, колку сте задоволни од пензиите? 0%. 0%. Со минимални пензии не можеш да бидеш задоволен. Кажете ми, дали мислите дека е одржлив пензискиот систем, дали има доволно пари? Тоа не знаеме дали има или нема, дали ги украле или ги потрошиле, не знаеме. Знаеме дека имаме пензија за да не преживееме цел месец. Тоа е. Немаш ти да преживееш. Да. Вие ќе ми кажете дали сте задоволна? Не. Воопшто. Кога зимаш испод минималец, не можеш да бидеш задоволна. Колку сте задоволни од пензиите кои ви ги даваат? Не сме задоволни уште. Многу малку. Како се издржувате? Никако. Никако, никако. Дали мислите дека е одржлив пензискиот систем и дека има пари? Не, не. Нема. Колку сте задоволни од пензиите? Па ја релативно средна пензија имам. И добро е сега, и жена ми има толку. И добро е, тераме. Меѓутоа, све е скапо. Жалосно, има со минимални плати, овој пензии не можат да излезат крај на крај. И тоа ти е. Дали мислите дека е одржлив пензискиот систем? Дали има доволно пари? Ето, они знаат. Ние, нас ништо сопираат за пензиското, ама некако тешко. Сега викаат на 4 септември ќе дават пензија. Се повеќе и повеќе се, не знам што е работа. Колку сте задоволни од висината на пензиите? Ни малку. Не сум задоволен. Како се живее со овие пензии? Никако. Кажете ми, дали мислите дека е одржлив пензискиот систем? Дали има доволно пари? Нема. Затоа и не качуваат. Колку сте задоволни од висината на пензиите? Ич. Мали се, слаби се пензиите. Како се живее со овие пензии? Тешко. Затоа што малце да поведу рачуна, дека може кај нив 78%, а нема 3.500 за пензионери. Али тоа е што не снашло. Дали мислите дека е одржлив пензискиот систем? Дали има доволно пари? Има пари, него пренаменјую овамо, тамо, кај треба. Тоа одавно се знае. Каде има од тој фонд, пребаци на други да заврши некои работи, а сад што праве, тоа се не знае. Колку сте задоволни од пензијата? Никако. Со 10.000, вика. Како се живее? За лекови, тешко. Да не е синот, многу тешко. Дали мислите дека е одржлив пензискиот систем? Дали има доволно пари? Имаат, ама не даваат. Имаат, мора да викаат дека немаат, за да не ни дадат. Тоа е, ми ке.